Сѐ ќе запустите. Не признавате ни ѓавол, ни Бог. Немате ред ни во главите, ни во телата. Сѐ на своја рака. Со првиот ветер како муви без глава. Мислите сѐ што лета се јаде. Европа ве бара. И се прди на Европа за вас. Не знаете да се чувате. Живеете на вересија. Ќе загинете по некои дупки. Ќе ве изедат пајажини. Името ќе ви се затре. Таму горе, високо на планината, каде што маглата ја крие вистината, почна приказна што никој не ја посака, кроена далеку, платена одблиску. На граничната линија, мало село на ничија земја, избришано од сите наши карти и планови, село без перспектива, каде што времето стои. Инциденти од години пред, киднапирани војници, зауцени и политички бед, нагазни мини беа дел, нашите патроли им беа цел. Година подоцна таму некој тивко ја премина линијата. Уфрлена група во црно. Без да испука зрно, прогласи контролирана територија, ја нарече слободна. Киднапирана новинарска екипа, како по скрипта. Почнавме килаво, нејасно, споро, неодлучно. Со мапа на маса и гласна политика. Долго размислува, не делува, некој сакаше да замижи, да не верува на вистината. Се бараше чија е одговорноста, додека на теренот се губеше моментумот, државата тромаво ја започна битката, наредби што доцнеа, тишина и страв од врвот. А од другата страна растеше поддршката. Од терористи станаа борци за човекови права. Тишината на граничната линија за миг се промени. Танушевци стана почетна точка на приказната тешка. Некој одлучи тоа мало село да ја крои судбината. Судбината за животите на младите херои. Границата беше порозна, историјата се повтори. Лекција што не се научи вчера, денес пак.